Благодарам. Почитувани колеги, почитуван заменик министер, претседавач, почитувана јавност. Денес имаме седница на Комисијата за финансирање и буџет со шест точки. Тука имаме предлог закон за внатрешна финансиска контрола во јавниот сектор. Имаме многу важниот и суштински предлог закон за буџети. Тука знаете дека има повеќе од 150 амандмани. Имаме предлог закон за изменување и дополнување на законот за финансиската полиција, изменување и дополнување на закон за јавни набавки, за ствари во државна сопственост и така натаму и така натаму. Мене, почитуван претседавач, ми е јасно дека вие не ги закажувате седниците, но оној кој што ги закажува треба да се координира и со другите колеги пратеници кои што водат комисии. Зашто го зборувам ова? Ова го зборувам затоа што оваа иста сала за 10 минути од сега е најавена седница за Комисијата за европски прашања. Сметам дека координацијата треба да биде поголема. Сметам дека треба да, пред да почнеме овие битни законски решенија да ги разгледуваме, да ги анализираме, треба да видиме што правиме со колегите кои што од пред неколку месеци станаа градоначалници во општините каде што се кандидираа на локалните избори. Тоа се колегата Тимчо Муцунски, кој што ја претседаваше оваа комисија. Тука е колегата Иван Јорданов од Штип. Тука беше колегата Костадин Костадинов од Струмица. Едноставно сметам дека комисијата не одлучува полноважно. Три-четири членови не се малку. До толку повеќе што, иако имавме една правна дивоградба, гледам сѐ уште не се пополнети комисиите од Комисијата за избори и именувања. Кога ќе го земеме законот за буџет, има околу 160 амандмани, ве прашувам кога планираме да ги разговараме, кога планираме да направиме една систематичност во носењето на новите законски решенија, и толку повеќе што за 10 минути почнува Комисија за европски прашања. И сега не знам што е поважно за власта во собранието, дали финансирање и буџет кој што е некомплетирана, дали европските знаменца, европските прашања. Навистина мислам дека ова ги поминува сите граници на пристојност, затоа што прво беше закажана утрово, па беше презакажана за во 13 часот или 13:30, што генерално не би сакал да го злоупотребувам моето процедурално воопшто, не би сакал да држам да зборувам по членови, па да се купува време. Едноставно сметам дека како колеги пратеници треба да оваа седница ја презакажеме за некој друг ден. Сметам дека треба комисијата да се пополни со членовите за кои што сѐ уште не е пополнета, и сметам дека треба да функционира нормално и не може некој да закажува седници со вакви суштински решенија, а за 10 минути во истата просторија да има друга седница. Едноставно барам процедурално, пред да се донесе дневниот ред, пред воопшто било како да започне оваа комисија за финансирање и буџет, истата да биде одложена за неопределено, да се договориме кога е салата слободна, кога полноважно може да гласаме, бидејќи ова се навистина системски и сериозни законски решенија. Барам на разбирање од сите колеги и од мнозинството и од опозицијата, ова да се презакаже со цел да имаме една поквалитетна дебата, за да имаме поквалитетни законски решенија. Благодарам.